Моето прво МС искуство датира од 2011 година, прв пат се појавив на проектот Movies and Medicine. Тоа бев студент прва година на медицина и имав се откриено неколку месеци пред тоа и професор Весна Велики од епидемиологија го држеше овој Movies and Medicine и зборувавме за интерхоспитални инфекции, така да беше љубов на прв поглед кога видов што се прави. Така да секогаш имам ново искуство со мене и ми е многу драго. Прво МС искуство пред 4 години на Secret Science Club со професор доктор Мирко Спировски, каде што прв пат јас сватив дека на медицински факултет може да се учи надвор од рамките на медицинскиот факултет. Навлегов во полето на науката, видов многу луѓе, различни луѓе кои што имаат една цел. А тоа е да сакаш некоја една организација, да се инволвираш длабоко во неа, воедно да учиш, да се дружиш. Значи Secret Science Club е прв мој омилен проект. Прво МС искуство, Teddy Bear Hospital, мече болница уште во 2011 година, која ме воведе во тајните на оваа прекрасна организација. Мислам дека беше проектот со професор Манчевска со советувалиштето за студенти по медицина кој имавме, за како да се победи студентскиот синдром. Моето прво МС искуство беше проектот Project White во втора година. Воедно, можеби едно од најдрагите искуства, затоа што за прв пат се сретнав со организација каде што увидов на тоа дека може да учиме и да се забавуваме во исто време. Моето прво искуство со ЕМСА, најверојатно беше уште во средношколските денови, кога преку брат ми го запознав проектот Different Christmas, кој што многу ми се допаѓа. Првото МС искуство ми беше од 2011 година на втората летна школа, кај што се уште не бев запишан на медицина и како тотален анонимус таму бев присутен и гледав што се случува и што се работи. Меѓутоа, многу сум среќен што после 3 години влегов во оваа организација и бев вклучен во организација на летната школа и навистина ми представува едно огромно искуство и запознавање на многу нови луѓе, тимска работа, комуникација. Ребрендирањето на асоциацијата, цртањето и креирањето на самото лого, на првите веб страни, добивањето на првата канцеларија, состаноците по различни кафулињи на секаде по медицинскиот факултет. Како член на ЕМСА Македонија веќе повеќе од 4,5 години, имам многу прекрасни моменти кои ме поврзуваат со оваа организација. Едноставно, студирањето не можам да се го замислам без невладината организација и сите проекти, дружења, забави, средби и каде состаноци. Меѓутоа, морам да издвојам дека оваа година најдраго искуство, ЕМСА искуство ми е целата година работењето со тимот ИКТ од 2015. Тогаш усетив што е всушност тимска работа. Дури во моменти кога не се чувствуваш добро, тука се другите да те потигнат, да те мотивираат. Заедно споделуваме, значи, усетив што значи лојалност, исполнителност, забава, а сепак тоа исполнето со многу љубов. Моје најдраго искуство е дефинитивно мотивацијниот, која што јас бев координатор и тој мотивацијен за секогаш ќе ми остане во сеќавање, затоа што имам многу драги спомени од истиот. Не би можела некој посебно да издвојам, затоа што сите си имаат свое значење, некако, знаете, кога малите работи се тие што го прават животот убав, па така да имам убави сеќавања и од најобичен состанок на извршен одбор на ИКТ, се до летни школи, до мотивациони викенд. Прво МС искуство ми беше организирањето на мотивацијски викенд. Најдраго искуство, па дефинитивно летна школа, дефинитивно секоја летна школа. Дружењата и сите проекти, општо, ЕМСА. Затоа што представува едно европско семејство со кое што пораснав и созрев и стекнав огромно искуство, кое што знам дека многу ќе ми послужи во моето секојдневие до крајот на животот. Решаваме сите проблеми, ги организираме сите проекти и се стремиме за градење на една организација каде што
не се базира на хиерархија, туку се базира на љубов. Сакам да бидам дел од група, односно од ова семејство на други студенти на медицина кои што сакаат да работат на себе, кои што сакаат да дадат придонес за останатите студенти за овој факултет и да се градат како личност. Со што ја сакам ИМСА поради луѓето. Единствена причина која што ме држи овде се луѓето. ИМСА всушност е мојот втор дом, затоа не сакам ИМСА. ИМСА затоа што ИМСА е едно големо семејство во кое што можеш да стекнеш многу пријателства, сите сме сплотени, сите сме тим и пред се, значи сите сме едно. ИМСА ја сакам поради многу работи, меѓутоа највеќе поради личностите што се во неа. ИМСА ја сакам бидејќи ме прави среќна и бидејќи ја доживувам како семејство. Не можам да си го замислам животот ако не бев дел од ова семејство и без луѓето во неа, моите МСАјни. Искуството е малку поинако од останатите. Јас се најдов во улога на фотограф и снимател на ова роденденско видео, што мислам дека ме прави компетентен супервизор на трудот кој МСАИ-то го вложија во подготовките, обидувајќи се да одадат почит кон една традиција од успеси која траела 15 години, но и да ја продолжат истата издигнувајќи ја на едно повисоко ниво. Знаете, исклучително ми е драго што добив ексклузивно право на увид во структурата на оваа организација, каде се уверив дека ЕМСА, иако функционира по хиерархиски основ, таа дава огромен простор да секој ја изрази својата уникатност. И еве навистина, во текот на изминатава недела снимив толку многу различни профили на луѓе, но сепак за сето тоа време тие ме доведоа до еден заклучок, а тоа е дека сите тие имаат еден заеднички интерес кој е поголем од сите нивни разлики. Користам приликата да го честитам 15 годишниот јубилеј на ЕМСА Македонија и да кажам дека како продекан за меѓународна соработка од секогаш ми представувало и ми представува и ќе ми представува огромно задоволство да им помагам на студентите во реализирањето на бројните активности кои што ЕМСА Македонија во својата програма ги дава. Тоа се различните семинари, симпозиуми, работилници, меѓу кои што особено задоволство и на што особено сум горда во ток на овој мандат е организирањето на летната школа по ургентна медицина, која што станува традиционален настан на оваа организација, настан по кој што ЕМСА Македонија е позната и признаена не само во рамките на медицинскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи, туку и на другите медицински факултети во Република Македонија, во Европа и надвор од Европа. Во текот на овие последни 6 години на летната школа ние постојано се зголемува бројот на учесници од странство. Од оваа година имавме за прв пат и предавачи од странство, со што летната школа навистина со право го носи тој предзнак интернационална. Би сакала исто така да кажам дека ЕМСА Македонија со сите овие активности, вклучувајќи се во програмите на ЕМСА Европа, овозможува да се достигнат повисоки стандарди во медицинската едукација, да се достигнат подобри знаења и вештини со кои што ние секако придонесува да се едуцираат поквалитетни кадри кои што понатаму ќе можат да го најдат своето место не само во здравствениот систем на Република Македонија, туку и пошироко. Активните активности за студентите кои што ги организира ЕМСА се особено корисни, затоа што на тој начин студентите имаат можност да ги практицираат вештините кои што претходно ги научиле во тек на вежбите и на регуларните предавања во тек на студиите. Понос на активностите на ЕМСА особено ги истакнува летната школа по медицина, со која што веќе 3 години соработувам, и тоа е уникатен начин сите помлади студенти да ги практицираат вештините со кои што ќе се среќаваат во тек на живот. Поради тоа на организаторите на ЕМСА препорачувам да продолжат со сите досегашни активности и дека од наша страна ќе имаат целата поддршка за нивните идеи. Две сродни души кога се најдат функционираат одлично. Центарот за семејна медицина со својот ентузијазам и иновативни работи што ги превзеде од Европа,
најде сродна душа во ЕМСА и успеавме тие наши идеи да ги пренесеме заедно со раководството на ЕМСА, да младите идни доктори ги заинтересираме да ни откриеме медицината. Секоја нивна активност беше прифатена и од наша страна и обострано. И нашите активности и идеи беа прифатени од раководството на ЕМСА, така да од 2012 година одлично соработуваме на полето на едукација, на забава, на учење преку забава, така да мислам, се надам дека и понатаму ќе продолжиме со оваа активност. Јас ја следам работата на ЕМСА подолги години. Интензивно соработувам последните 2 до 3 години, а особено последната година. Можам да кажам дека во ЕМСА постои еден образец кој што не се менува и не треба да се смени. Во ЕМСА се споени студенти кои се креативни, кои инспирираат, кои мотивираат, кои бараат од наставникот секогаш повеќе, затоа што секогаш можат и даваат повеќе. ЕМСА му е потребна на нашиот факултет, бидејќи им овозможува на студентите еден поинаков поглед на студирањето. Им ги отвора видиците, им ги шири границите на нивните можности, дури понекогаш и не се ни свесни дека ги имаат. Го представува нашиот факултет во општествената заедница на најдобар можен начин. Прави да професијата доктор биде таква каква што треба да биде. Среќен роден ден, ЕМСА. I love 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 ЕМСА. Среќен роден ден ЕМСА. И на крај огромна благодарност до личноста која што е секогаш преполна со идеи, секогаш е пример за посветеност и работа, секогаш е насмеана, ведра и позитивна. Огромна благодарност до нашата председателка Галина Христовска. Знам дека со ово ќе те засрамиме, ама ние само сакаме да ти кажеме дека многу те сакаме!